predlagači, znači predsjednici odnosno grupa predsjednici. I istite se vo sobranjska procedura od momenta koja se spodeljeni i dostavljeni do predsjednici. Što znači na jednog narednog sednici na sobranjeta vi došli na dnevni red za da se rasprava po istinu. Što se odnese od momentuma, mislim дека без општ консензус прво не би требало да се влезе во таков проект и обично такви проекти не се реализираат во последните месеци на работата на собранието. Затоа што промената изискува соодветни промени во моделот и во сите активности и надлежности на другите институции. Во тој контекст мислам дека не би требало да се влезе во измена. Доколку се влезе во измене, треба на почеток на самиот мандат на собранијскиот состав, за да може за другите институции да остави соодветен простор, за да може да се спроведат одредни проекти.